Од година во година се зголемува интересот за колективно учество во Априлијадата и во Виница, каде што и годинава имаше најголем избор на групни маски од градинката и училиштата. Секоја чест за наставниците и учителките, кои максимално се ангажирале со своите креации и заедно со децата и нивните родители изработиле одлични маски. Комисијата во состав Миливој Симеонов, Дејан Спасов и Катица Алексова одлучија првата награда да ја додели на групната маска Пуканки на учениците од Основното училиште Гоце Делчев, од класот на наставничката Тања Данилова. Втората награда отиде кај учениците од Основното училиште Славче Стојменски за групната маска Лего Коцки, изработена од класот на наставничката Нада Димитрова. И третата награда им припадна на децата од големата група во детската градинка Гоце Делчев под менторство на Виолета Спасова и Васка Илиевска. Во поединечна конкуренција, својата оригиналност ја потврдија повеќе учесници, меѓу кои три беа наградени од комисијата. Наградите беа обезбедени од Општина Виница, а како спонзор на настанот е и компанијата Мак Прогрес, која за сите дечиња подели производи од сопствената палета на производи.